Ова се каса прими издадени од страна на фирмата на братот на Љупчо Николовски, Лариком Импекс, како доказ дека наплаќаат во кеш без да издадат фискална сметка. Ја повикуваме јавно Сања Лукаревска и Управата за јавни приходи веднаш да постапат согласно законот и да влезат во фирмите на семејството Николовски, но и да каже воедно зошто до сега не постапиле согласно законот. Каде се пропустите и дали Љупчо Николовски влијаел со својата функција за неговиот брат да може непречено да работи нелегално, спротивно на законот. Ја повикуваме Државната комисија за спречување корупција веднаш да отвори случај против Љупчо Николовски и да ја преиспита неговата вмешаност, влијание, дали го има, како и дали била злоупотребена неговата функција и влијание во корист на фирмата на неговиот брат. Но и како додека 6200 фирми во Македонија пропаднаа заради корона пандемијата, фирмата на Николовски има раст на приходите од 2100%.